А православието и писменоста потекнува токму од тука, ние сите го признаваме ова. Ние секогаш сме благодарни, никогаш не сме заборавиле и во текот на историјата Русија тоа го покажала, дека никогаш не заборавила од каде презела писменоста, наша заедничка словенска писменост, и од каде ни дојде православието. И тоа е свето место за секој православен човек и за руски човек. И можам да ви кажам дека и патриархот Алексиј Втори има животна желба некогаш да се најде во ова свето место. Да не се заборави, манастирот Свети Наум е организиран и изграден околу половина век пред првиот подигнат манастир на Света Гора, Великата Лавра, во 953-та година. Со еден збор, кој и каков бил Свети Наум се потврдило во изминативе 11 столетија. Неговиот манастир е недотеклив духовен вруток, кој духовно освежува и подкрепува. Неговиот култ одамна ги надминал границите на Балканот, а на неговиот манастир и гроб се поклонуваат и помош бараат христијани и нехристијани.